говорот на Максимилиано Робеспиер пред револуционерниот трибунал. Што се случува, граѓани? Крв треба да прска на сите страни и глави да се тркалаат по улиците. Ние го чекавме само крикот на него дување кој ечи од сите страни па да проговориме. Вашите очи беа отворени, вие гледавте, но не сакавте да видите. Го оставивте бре народот сам да бдее над себе си и сега тој стои незаштитен. Секој удар ќе го покуси ќе биде мртов додека вие го согледате тоа. Нередот што веќе долго време не си има случајно во ова собрание, докажува дека станува збор за големи нешта. Некои овде сакаа да ни влијаат страх од силата што самите тие до вчера ја практикуваат. Но јас тврдам дека оној што се тресе во овој момент е виновен. Од невиновността никогаш не се стресува пред очите на јавната будност. Само криминалци и ситни души се плашат да ги видат сличните на себе паднати покрај нив. Ако во ова собрание има ситни души, има исто така и херојски. И што им е ним, грижа за похвалбите кои некои од нас се за себе, а за своите пријатели. Нашите внатрешни непријатели не принудуваат на слабост. Сакаат на народот да му го одземат оружјето и силата. Оружје пак на државата е стравот, сила на државата е моралноста. Кога ги гледам како нашите народни законодавци парадираат со своите поруци и со сиот свој луксус, како некои графови маркизи, се женат меѓу себе, слугинки држат прават раскошни балови носат скапоцена облека. Ние имаме право да прашаме, кој го ограбува овој народ? Нема договор, нема мир со луѓе кои мислат само на грабеж, за оние за кои републиката беше шпекулација, а револуцијата – обрат на капитал. Вие лесно ќе ме разберете ако само помислите на луѓето кои до вчера живеа во подкровје, а сега се возат во кочи и блудничат со некогашните баронници. Нема да дозволиме бродот на револуцијата да загреби пред борделот на политичката проституција. Ќе ја исечеме секоја рака што ќе се осмели да го задржи народот. И за тоа, термометарот на гилотињата не смее да се спушти ни за степен. Има да се казнат огнетувачите на слободата, оти тоа за нив е милост. Варварски ним да им се простува. Тие ги испратија револуционерите на губилиште, но со тоа не му помогна на народот. Тој се уште оди бос по сокаците и сака да си направи опинци од кожата на аристократите. А тие, тие нам ни велат да им простиме на криминалците, да им простиме на предавниците, да им простиме на порочните. Нивниот злобен восклик и милосрдие. Но не, господо, ние од тука и велиме, тоа така не може. Да им простиме на слабите, да, да им простиме на несрекните, да. Но човекот порочен е политички непријател на републиката и тој за неа е толку попасен колку што се поголеми и услугите што тој Божи ми ги направил. Само честниот, честниот човек заслужува прошка од својот народ, а не Дантон со неговото доблесно држење. Дантон има убава куќа, убава жена, убава облека, се капе во вино и јаде од сребрени чинии. Но нели и тој беше сиромашен како и ние? Откаде сето тоа? Откаде тој раскош, граѓани? И затоа ви велам, бидете на штрек. Не очувајте патриоти, не успокојувај се народе морален, туку пренесете им на своите браќа. Победата наша не е далеку. Мечот на законот нема да раѓа само раците, но оние на кои сте го довериле. И затоа, затоа, за доброто на татковината, треба само да испосечеме неколку глави за таа довека. Верувајте довека да ни биде благодарна. Да живее републиката!